Па за мене бушава азбука представува детство, символ на радост. Сите како мали ја гледавме бушавата азбука и двај ги чекавме епизодите и се радувавме и баш ми е драго што повторно ќе се вратиме на тие стари убави спомени, пак имаме можности на нашите дечиња да им ја пренесеме таа радост од бушавата азбука која што ја доживувавме ние пред многу години. Се сеќам дека и во Босна дори ја гледавме бушавата азбука. Токму влезе мене уво и ги научи буквите воопшто пред една мограјанка тогаш. А колку е битна и колку е важна за денес во оваа перспектива, мислам дека е преважна, така ќе кажам, затоа што денешните млади растени со таблети, со YouTube и слично, многу почесто ги слушаме на улица да зборуваат на англиски отколку на македонски. Дури јас како татко на две деца, кога моето дете, особено поголемиот син ми, кога слушам да искористи некој англицизам, го поправам, му кажам дека постои убав македонски збор кој што може да се користи за конкретното нешто. Бушава азбука значи детство, образование и мир кој што ни го даваше образовната програма на македонската телевизија, така да се надевам дека нешто ќе се префрли и на најмладите, така да барем една доза безбедност и образовна програма која ќе им даде некаква си тип на култура и забава истовремено. И се разбира се гордеам со тоа и многу ми убаво, а не разбрав дека не е така во други земји, што ние ја пееме нашата азбука. И како дете не размислував на тоа дека добро така се кажува и сега после станува јасно дека тоа излегува од бушава азбука. И кога одам во други земји ќе ги прашам, знаеш, како ја кажувате и они, на пример, не знам, во соседните земји. Така што тоа е неверојатен, не само придонес, туку неверојатна влијание на бушава азбука. Еве, да го земам дете во 4 години, ако го прашам, веројатно ќе знае АБВГ, ГЕЖ со пеење. Македонскиот јазик е најбитен пред се. И еве еден апел пред да ги пуштаме децава да учат странски јазици. Македонскиот јазик е најбитен. Каде на 6-7 години да учиме странски јазик пред да се го познаваме својот. Така да македонскиот јазик е најбитен. Многу ми е драго што има сега продолжение. Буквождер ќе бидат кратки анимации нови за деца. Со најава се надеваме за така наречена Бушава азбука 2, Бушав буквар. А ова денес некако колку и да сум возбуден и среќен, жал ми е што не сме го правеле на секој 10 години. Многу е убаво, многу убава атмосфера, а за мене Бушава азбука е и детство и едукација, образование и позитива, и фарса, и зезање, и смеење, така што да, немаме поубав, не сакам да го наречам бренд, ама заштитен знак за нашето детство што значиш. И се надевам и за детството на новите генерации.